А за прв пат во Македонија, во клиниката Аджи Бадем Систина, направено е комплетно вештачко срце. Потоа, преку оперативен зафат, тоа му беше ставено во градите на 46 годишен пациент од Штип. Интервенцијата вчера траела повеќе од 5,5 часа. Пациентот е во добра и стабилна здравствена состојба. Ова е прва ваква операција изведена во Македонија, а втора во регионот по Белград. Во светски рамки вкупно направени се 1800 вакви интервенции. Со овој зафат Македонија влегува во списокот од 25 држави во светот каде се врши оваа мошна комплицирана и тешка интервенција во кардиохирургијата. По неа пациентот треба да има стабилен живот во наредните 6 години. Додека не се најде донатор за трансплантација на живо срце. Инаку механичкото срце се полни со батерија, која пациентот ја чува во посебна чанта, а тежи 6 килограми.